неопходно за да се создадат услови за спроведување на такви избори и спроведовме фер и кредибилни локални избори и на тој начин сметам дека допринесовме колку толку да се стабилизира политичкиот и демократскиот систем во Република Македонија. И затоа сметам дека кога јавноста разговара околу висината на наградата, особено треба да ги земе во предвид критериумите кои се утврдени со правилникот, а тоа се обем, сложеност, на одговорност на задачите кои се представени пред Државната изборна комисија. Критиките во однос на транспарентноста истакнаа колегите, ги прифаќам. Сметам дека работевме транспарентно, дека успеавме да ја зголемиме, меѓутоа остана дел од забелешките кои се изнесени во јавноста и за кои мора сериозно да разгледаме како да ги подобриме. Има пропусти и на страна на мене како председател и на членовите, има пропусти и во однос на службата која е должна да ги спроведува одлуките на начин што истите веднаш ќе ги објави преку медиумите да станат достапни до јавноста. Прифаќам и делот забелешките за ненавремено одговарање, побарање за слободен пристап на информации, особено затоа што сум убеден дека со зголемување на принципот на транспарентноста ќе ја подобриме и одговорноста во нашето работење, ефикасноста во нашето работење и сметам дека само на тој начин ќе може континуирано да го подобруваме перформансот на работењето и на членовите и на службата. Како што истакнав, критиката за транспарентност ја прифаќам и сметам дека оваа одлука која е предмет на денешната расправа, дека не го издржа судот на јавноста. Тоа е повеќе од очигледно и затоа и јас давам изјава дека бидејќи не постојат правни можности за да биде отповикана одлуката, ќе ги во наредните денови ќе ги разгледам правните можности на доместоците кои ни се исплатени или треба да бидат исплатени, да ги вратам или во буџетот или доколку не постои таква правна можност, да ги донирам на организации, здруженија на граѓани, особено кои работат на проблематиката со изборите. Горд сум што на овие избори за прв пат направивме евалуација на пристапност на избирачки места за лица со хендикеп. Една огромна исто така логистичка операција, мислам дека извештајот ќе треба да се користи од другите институции за да ја подобриме пристапноста и до овие објекти и до избирачките места кои се наоѓаат во истите. И успеавме заедно со неколку здруженија на граѓани кои работат со лица со хендикеп да изготвиме шаблони за гласање на слепи лица со оштетен вид. Ако не постојат правни можности да се вратат во буџетот, јас изјавувам дека ќе донирам баш на овие здруженија кои дадоа голем придонес да успееме да ги воспоставиме да ги спроведеме овие два проекти. И ако нема друг за дискусија, би предложил и каков заклучок да донесеме под оваа точка на дневниот ред. Го предлагам следниот заклучок. Државната изборна комисија да заклучи дека одлуката број 08/2809/7 од 16.11.2017 година за исплата на надоместок на председател, подпредседател и членови на Државната изборна комисија, вработените во стручната служба на Државната изборна комисија и лицата ангажирани во помошните тела на Државна изборна комисија за спроведување на локалните избори 2017 година за избор на членови на советите на општините и Советот на град Скопје и градоначалници на општините и градоначалник на град Скопје е донесено согласно член 19 од Изборниот законник и правилникот број 08/2786/7 од 14.11.2017 година, со кои се утврдени критериумите за определување на надоместокот на членови на изборните органи и изборната администрација за спроведување на локалните избори 2017 година за избор на членови на советите на општините и Советот на град Скопје и градоначалник на општините и градоначалник на град Скопје. Точка 2.
Државната изборна комисија заклучи дека секој од членовите на комисијата, вработените во стручната служба на Државна изборна комисија и изборната администрација, индивидуално да одлучи согласно правните можности за враќање на утврдениот законски надоместок определен со одлуката број 08/2809/7 од 16.11.2017 година. И точка 3. Сите донесени одлуки кои досега не се објавени на веб страната на Државната изборна комисија се задолжува стручната служба веднаш да ги објави заради транспарентност во работењето на Државната изборна комисија, како и овој заклучок да се објави на веб страницата на Државната изборна комисија. Кој е за овој заклучок? Констатирам дека со 9 гласа за, ниту еден против е донесен заклучокот. Се задолжува службата овој заклучок веднаш да го објави на веб страницата на Државната изборна комисија.